Да, првен да се извинам што кастам, бевме денеска повикани во јавното обвинителство, иако вчера господинот Живко Митрски тврдеше дека сите поставки се завршени, баш напротив, сега почнуваат поставките против Живко Митрски. А за нас завршија, бидејќи, како што кажа Врховниот суд, ние сме легитимното раководство на ССМ, овие 4-5 синдиката, тоа е 6 синдиката, и нема што поише да се докажуваме, бидејќи во одлуката пишуваше Врховниот суд му наложува на Управниот суд да реши мериторно. Мериторно значи како што решил Врховниот суд, така да реши и помалиот суд, тоа е Управниот суд. Но бидејќи знаеме какви не се судовите и уште која партија владее во тие судови, и ден денеска Управниот суд нема решено по наредба на Врховниот суд. И тоа што е, ние понатаму се бориме, више не се докажуваме, туку пушуваме да работиме за работничките права. Еве са Бајлиш од 9 сат одбивме кај министерката Мила Царевска, каде што алармиравме дека престанува колективниот договор за стопанство, тоа е за приватниот сектор, и да соработува со нас, тоа е да не игра игрите на Живко Митрески, каде што ја замајува со некои, како да кажам, предлог за кончиња, што се многу небитни во овој период, бидејќи, како што кажа, колективниот договор од стопанството ги застапува преку 500.000 работници. И ја видовте, може и вчера, таа нарачна пресконференција од страна на Живко ДПМНЕ, каде што, да, каде што пробуваше баш да не замаје, да не одлече од тој колективен договор. Сега, вие сте председател? Да, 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 јас сум сигурно председател, да. Да, веде председател на Сојзот Синдикат, да. Да. Синдикалната улица, да. Како ќе ги вратите овие синдикати во ССМ? Видете, јас сум... Синдикати меѓу кои вашиот синдикат? Да, видете. Ние моментално таа стратегија се ја правиме кај нас во нашата куќа, моментално нели сме ние истерани на улица. Не е така, ние нашите канцеларии се над Мекицина на стража, работиме секој ден, само саботи нела не ли одмараме. Таму ја кроиме стратегијата, не би сакал да издавам што понатаму, биди како што кажа УА за жутите синдикати, да не ни слушнат што планираме, по унутре да се уклучат, па да кажат проектот е наш, па бил наш, па да се караме. Ќе видите, јас сум сепак веде председател, едно техничко лице кој ќе обавува функцијата, све до распишување на тој вонреден конгрес, каде што ќе можат да се пријават кој сака, т.е. кој ќе има платформа за работа и за застапување на работниците, па отом потом. Пред да си ги решиме внатре нашите синдикални работи, да си заземеме една планирана стратегија, што понатаму, по потоа ќе излеземе како кресуваме.